Zambisti se pro. Ajde, Stevče, Stevče. Ajde. Ajde, misli mu ja. Da vidimo. Koji te povedi? Ajde. Kako za početok? Da vidimo da li će go pogodi ova što je. Ajde, Stevče, povedi. Tuka je, tuka je. Para ne sigurno. Е, имаше такви пари, но сега бугати ги бяхме. Благодаря ви. Стикерче нещо. Стикерче е. Стефан Стеф. Е, бе, Стефан Стеф си го... Търковаските, да, да, да. Поводи, бе. Страшна работа. Добро сега. Това е. Айде. Да видим се. Айде да видим, дали ќе го израмниме или... Че го кркаваме. Нищо не правиме. Айде. Уж. Ау. Ау, лист? Ау, бе, Стефане, шо е? Слъкум. Таблет да го ево. Не, тама дравота. Не, тама дравота, не е таблет. Созе ја дека е нещо кулено соф, некоја маска е, ама маска за шо е? Маска. Айде да видиме вака. Три камери, триагълник, о, е, дайфон маска. Шостър, како пава дека да е? Не, па по камерите. Не ме връзко между другите. По камери, на другите телефоните. На Samsung дали хави. На Samsung вага разпоредот на камери, не. Они се три в серија. Другите има како коцка, а овие само имаат триаголник и они е по две на другите и има на овај да... Па, добри сме. Е, за технологија. Майстор. Майстор Богдан. Добро. Добре, давайте в моето ново видео. Денес ќе снимаме, денес наш гостин е DJ Smons. Денес ќе снимаме, погоди го предмета, значи имаме две маски. Ти имам 8 предмети, ти 8 предмети, јас 4 треба погодам, тъй 4 ќе видиме накрая кој поќе ќе погоди. Да не забравяйте да ставите лайк и субскрайб и да знаете дека ќе има смеја. Да не ми ќе пачка. Може да почнем со тоа што мислам дека треба ферски да биде, кој да биде прв, ке вртиме париче кога што си идеш старошколски. Готово. Па кој се падне прв, тој. Може така? Може, може. Ајде. Ајде се отпочвате и ќе му круне се. Ще да видиме што ќе најдеме тука. Ајде, да си го мачти од по деме. Ајде. И те се пари. Ајде, петка или глава? Тоест двојка или глава? Глава, реко. Ајде. Ајде се гостат. Мислим, ајде. А, значи аз прас. Ајде. Стефче, Стефче. Ајде да видиме. Ставай маската. Мислете му ја. Нищо нагледа. Чекай лака да се гледаме. Епа сега, дай гледачи, дали нещо вака, дали вака, ама я мислам съм зола, така да видим, айде дали ќе го погоди. Айде Стефче, мисли му я и гай е. Чаша нещо, чекай. Добре, чаша бе. Не бе чаша, така паче има. Епа сега, шо му не да... Нещо шише, шо шише да шише. Да. У мали шишиња што се прва? Вода. Или се користат за друго нещо? Вода или ракија? Наш. Ти се пие ракија? Да, ти жил. Айде, мислиме. Са што останува дека? Шише, смисля. Внатре нямам да проценам. Некако на ракија ме мава. Добро. Айде, извади маската да видиме на ракија го ти мава. А, бе, Стефане, пробай да видиме. Не, вода. Зажал. Што? Штета. Штета. Това е люфка. Айде, идеме. Айде, очекай му. Айде само да ме диркаш. Айде да ми имаш, айде. Кой да ме това не сех? Чуй да си мисли, не? Айде, мисли. Не, ти се предавам така лесно. Айде. Айде, ово нещо. Това можеш мислам да погодиш. Леко...
Ништо го нема. Чекай, чекай, бе. О, дупнат. Ако не нема райде. Ти се корисни. Салфетки? Да. Салфетки? Е, ода на палка, видиш? Салфетки. Е, ода на палка, видиш? А, да. Добро. Айде, почекай. Айде, водиме далје. Добро, еден у базата, бе. Што да му ставим? Што да му ставим? Хајде да видиме Стефанче што ќе каже на ова. Хајде Стефанче, повели. Влажно не има шансите. Ова е што за бришење во книгата. Стопоста. Че? Вака да. Домакински аспект. Ова да е. Можеш посред за некој работа. Да. Тоа не дека ли кузе колко домакин сум, че го се викаш ел сум. Ще сунгерова нешто, но по-друго го викаја. Абе, те са, ние си го викаваме сунгерче, ева. Има на поќе домакини, ве, шо ви рекле, сунгерче за садови. Сунгерче ше сум. Така го викаваме. Сунгерче, сунгерче, поводи, поводи, да. Витеш, витеш. Добар си. Айде си, здраво. Айде. Може. Може? Да. Чекай само кај. Ова е стаклено. Мало да. Шишенце. Може, са чува се. Стаклено, мало шишенце. Сигурно знаеш ти. Ти си по тия работа. Не до толку, ама... Близко си. Ајде да се рече, може нека. Ова ние... Водка, коњак, нешто, вајда, фуршишки, не, нешто... Близко си. Нешто такво е, сега што е, како е, ти, ти, па, може едино да ги редам, да ги бројам, па... А така, дуйте... Па не знам, коњак, водка, не. Виски... Близко си нешто, ако се прави, ти прави, ај помачи се, мак. Шо има друго, мали... Не знам да шо има... Чекаме да текне... Јегер! Тоа има мало или нема? Има и те, не. Не е. Има бето. Добра, по фигура викам, знаеме за што збориме, само да, и по предмет, само да вакво. Поема нямаме, не знам. Поема нямаме. А, како нямаш ти? Не знам, да и да се предам. Поема нямам, не ми текно. Е, маме, мам. Близко, близко сум бил. Ама не сум знал дека какво не ще има. И јас тази знаем. Тоа треба да видеш шо... Да да видеш шо поише конзумираат, вај да ги знаат повеќе шо колку како, да. И шо, ајде, водиме. Сега колку сме, еден-еден? Да. По два предмета, еден погодихме по еден. Да. Спромашихме. Сам ще еден. Добро. Ајде да видиме, да видиме. Да ти изненадам со нешто, а? Може? Ај, нешто по-тешко. Ајде да видиме нешто по-тешко. По-тешко, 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 по-тешко. Е, ака Степанче, пак тебе ќе оставам. Да видиме што ќе кажеш ти на тоа. Шо? Е, мисли му ја. На цивка ли што ми? О, не е цивка, мала цивка. Кумуница, сигурно е. Или врвца нешто, ти двете. Па добро, погоди, ајде, ке ти се рачуна. Че, конец е, конец е. Конец е? Конец. За шиење. Чекай да вратиме иглава, да не сакнеш, да чуеш утре, да чуеш утре, кај деде, кај го викнав. Тама на работа. Ајде да вратиме. Како што сме земале? Ајде. Чекай да вратиме. Со ово што иде нема? Да. Три предмета, јас сега трети и уште по една тура, имам и. Да. Мислам дека ќе се знае по бенито. Ајде. Ај. Ај, може. Че, тука не да? Ај, тука. Ај. Ова касичка за пари да не е бе? Не. Ај, те погледам. Не, чекай. Ај, ова е мојот најомилен пијал, што си го викам ја.
По принцип, нема боли от тоа. Само што ми тропам натре ме сумњува, ама... Ова е лименка. Да, лименка. Пила некоја, ама не може не, пила, не, тропа внатре... Друга. Тропа внатре вакво. Ама боли од пило нема, живи се, имам ти конјаци, водки и све остало, од пило боли нема. Ова се внатре пари, најверојатно лименка каса е ова. Предпоставувам, да. За пари, да. За пари. Иначе да беше пиво, си го отворев рачуне дека после емисија си го взимам со мене. Си ви тръгнеше да има. А, да, тоа е. Иначе да. По фигу ме нещо значи. Е, па добро, да, сега вака ја по фигура, по звук, по такви работи. Сега е четврто. Четврто? И последно, сега сме 2-2. Така му дадам ја? Да. Да. Требаше 4, ай, 5 тоа неке. Ајде, Стефанче. Да видиме ова шо ќе кажеш. Ау, нема, пари сигурно нема да ви па сега зависи какви пари ќе собираш ова, иначе. Не, дека не може. Да. Само зависи какви ќе собираш. Ова нешто, апши на вина. Беше има информација завршена да толку се вака да... Да, не мора толку стручно, ама може и однака... Да, апчи деш одно за глисти. Нема веза, добро, битно, ајде, поводи дека е кутивче со апчиње, ете. Да. Така да се важи по едно. Уште една стане? Е, па уште една тура, моментално водиш... Три... Колко е? Три-два, да. Моментално водиш. Ајде да видиме. Ајде. Ајде, може. Кај е сега? Чекай, тука... Малечко е само. Малечко? Кај е бе? Ќе не се сечи само, тоа што треба. Не се убил. Ај, може, па се убил, ама е само работа. Вага сега, имаше полога коса. Ти ми стрижеш. Чи ми се спремен бекви... Да те ишиш, он да ти кажам право. Така да... Зато не пушкам страхно. Да. Можи си. Тама. 3-3. Е, сега. Сега ти видиш. Ако видиш... Пошто ова беше последен круг, мислам дека така. Да. Да правим еден последен да финишираме и да видиме кој ќе победи. Ајде. Ама како ќе го изведеме тоа? Епа, како ќе го изведеме тоа? Како да го изведеме тоа? Ништо, ајде да видиме што крие маса, а? Па да експериментираме. Или, имаш сок фрижидер? Да. Добра, не кажу што е сокот. И... Да взем два чаши за тирот. Ама ако туриш ке го видиш. Ама не ти мишиш. Ако имаш два различни сока, па ти кидеш. Ама што па ќе видиш? Најмаш те. Или па не ке трябва толку најшо знаеш, што може да види. Па и дека не реши нешто. Не ми иде нещо друго на памет. Че ми дадат отдолг. Не знам шо да направим. Не ми иде друго на нещо. Не, па ќе сакаат однакако финиш, мора еден да победи. Не, морате. У секој случай мора да направим. Ајде, висок шо. Ти клай ме вак, да не има, аз ќе видим шо. Шо да направим? Шо да направим? Ще на тури, ако са ще мали. Ајде. Ти си. Ајде. Ништо, пошто останавме нерешено, така да мислам дека последна рунда треба да одлучи. Че реша ја смисли? Ајде да видим. Ај се среќа. Тички држаде ми среќа да го победам. Мисли дека ако е гост, ова, ако е домакин, дека ќе победи, ама не му се давам. Ба, ајде да видиме што ќе кажа. Избиличко тава нешто. Само да ја нешто уште. Ајде да видиме. Ајде да видиме, да видиме, да видиме. Ајде ја. Боже. Ово е куте нешто. Или... Да, куте сигурно. Знаете шо ми. Ајде видите. Карти. Или не? Карти се ја ги погоди. Са доволно мжува. Шо мжува види.
Тоа. Ај сади. Ајде да последно да видиме. Чекај, ова да го тргне малко. Предходната овакво Сирија ни е. Е, не мислиш са нешто потешко, мислиш се мислиш да пугаш. Ај, да пушти тоа, глъстен сум ти. Може. Попушти малко се. Готово бе. Да, шо е? Не, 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 не. Бей ги почнам, кръши ми. Ете. Ова се върти. Ова нещо... Ова маца по-тежка. Ова нещо за спръскане. За... нещо... Нещо има. Нещо за пръскане, също е поемен. Или работа. Или парфем. Или... не знам. Далекото си. А? Далекото си. Или... не знам нещо мръсна е вака. Що може, не знам що може да бъде. Айде то бе нещо, какво са? За комарци. Не. Ще има шанс си нещо. Ще да имам последна. Е, мамо, стварно не знам. Нещо мръсно е, шо е, уля некоя е, или кажав уля, не знам више. Парфем кажав, за комарци кажав. Не знам шо може да е. Се предам, уля некоя, не знам шо друго може да е. Амаст. Пойма не имам, брат. Душа жени това користи. Нещо маца по-тежко. Тежко. Е, па нищо. Ля, де, секој ще дома ги на победа. Не, замисли. Ако не, друга варация си ги намачка в ера. Той е най-бит. Така да нема, на ладно, знаете, стои, да не пукате. Толко да видео, ако ви се допадна видео, ако сакате ще вакви нов видео, да не забравяте да ставите лайк и субскрайб и сите да го запратите на Instagram DJ Smooth. Обавезно. Обавезно, subscribe, и лайк. Subscribe. Добро видео, интересен челлендж. Мислам дека ви се допада. Тоа е тоа, така. Како е кога домакините поведуваат, гостите, клосат у гъст и си одат дома. Така, дечки, убаво си поминавме и се надявам дека ќе се видиме пак. Поздрав! Поздрав!